Прво, добре дошол. Добро ве најдов. Да, во новата си роля на специјален пратеник. Борисов го пречека Бучковски, специјалниот претставник за Бугарија, воодушевен од својот соговорник. По само 13-минутен разговор се понуди веднаш да го повикаат Заев, за да постигнат договор. Додека бугарскиот премиер зборуваше за проблемите меѓу Македонија и Бугарија, Бучковски, задоволно на македонски, но на моменти и на бугарски јазик, порача дека бил задоволен од кажаното на Борисов. Сме решили въпроса и с малцинства, и с суверенитет, и с език. Вака како што говорите, ние да останеме уште малку да го викнеме да дојде нашиот премиер. Ние сега ќе намериме, како вие што велите, решение, но треба повеќе лични контакти и повеќе време и разбирање да покажеме на европејците дека ние Балканците знаеме без било каков медијатор, без било каква супервизија од некој од надвор, можеме да најдеме заеднички решенија. За разлика од позитивизмот на Бучковски, Борисов на моменти лут, па со малку поостар тон го прекори соговорникот за обраќањето на Заев, каде кажа дека Бугарија го прекршила договорот за добрососедство. Вчера ни обвиниха, извинявам се, това е последното изречение, че не изпълняваме договора за добросъседство. Дайте, кое не изпълняваме от договора? Дайте ни го. Дайте да го ревизираме ние. Ние сме европейска държава, която стриктно спазва договорите. Ние нямаме претенции, нито проблеми със спазването на договора. Затова, ако имате вашите претенции, дайте ги, докато сте тук. Објаснувајќи ја лутината за ветото, Бучковски се правдаше. Вели, имало нервози и разочарување кај нас, емоциите биле посилни од разумот. Тоа било карактеристично за нас, како што кажа Бучковски, Балканците.